Јас сум Сејнур и во моментов се наоѓаме во срцето на Шуто Оризари. Во општина Шуто Оризари може да се слушне од секаде ромски, за разлика од другите општини. Општината Шуто Оризари располага со 98% од припадници од ромската заедница. Се наоѓаме на улица Индира Ганди, добро познатиот пазар во Шуто Оризари, во кој што цела Македонија го има поминато. За мојот изглед се погрижи 30 години искуство Саткарница Касандра. Се наоѓаме во Џипси кафе, каде што младите секоја ноќ го поминуваат своето слободно време. Папагалот се вика Бебе, го чувам година и пол, го купив на 40 дена кога беше многу малечок, па го шетам скоро секаде, искрено. Кај идам ја, иде и он, кога може кафичи, доаѓа у кафи со мене, јаде, јаде све што. Сончоглед, лешници, бадеми, овош, зеленчук, си јаде. Не му е тоа проблем. Сака да игра, поготово со децава, знае и да збори. Ние денеска турнирот го организираме во повод 8 април, Ден на Ромите. Се организира секоја година, го организира фудбалскиот клуб Напредок и така исто покровител ни е општина Шуто Оризари, градоначалникот, значи, Куцо. Имаме екипи од населбата Шуто Оризари, имаме екипи, сега вие пред неколку минути играше тука и Вардар, прв пат доаѓа во населбата Шуто Оризари, имаме од Косово, значи од надвор од нашата Македонија имаме екипи, кои што ова турнирот го правиме традиционално сите Роми да се доближиме и да докажеме дека и ние во оваа држава, дека и ние знаеме да спортуваме и ние знаеме да го обележиме нашиот ден како 8 април, Ден на Ромите. Романи исламска школа или Ромската религиозна исламска школа целува секој Ром да го разбуди, да може да успее себе да се спознае, да добие духовна трансформација и да биде дел во општеството. Баш како што кажа и Гоце Делчев, јас светот го разбирам како поле за натпревар меѓу културите, на истиот начин Романи исламска школа од аспект на религијата сака да се натпреварува во овој животен театар и со останатите, за да може да покаже човек во права смисла на зборот. Оти денес живееме во едно време, како што вели големиот мислител и суфија Мевлана Џелалудин ер-Руми, многу облека видов, но во нив човек немаше. Романи исламска школа настојува покрај облеката да изгради и човек.